Контролорите за летање во МНАФ Скопје најавија штрајк за 12 октомври. Штрајкот, како што информираа од Синдикатот на контролори за летање, е поради непрофесионалното однесување од директорите во однос на вработувањата и внатрешните прераспределувања. Првиот човек на Синдикатот Александар Тасевски вели дека на неповолните состојби укажуваат долго време, а за проблемите го информирале и Министерството за транспорт и врски. Тасевски посочува дека во процесот на вработување во МНАФ приоритет се дава на оние што ги одбираат директорите, а тоа, како што вели, не гарантира квалитет, а истовремено создава и револт кај квалитетните кадри, на кои не им се дава шанса за напредок. Да престане хаотичното однесување и да се однесуваат професионално, а контролата на летање да си го добија своето место и во рамки на балканските контроли на летање и во Европа. Во служби што се превработени се зголемува бројот, се распишуваат конкурси што траат по 3 дена, а лицата што ги ангажираат на тие работни позиции не можат да одговорат на потребите на работниот процес, што потоа се користи како изговор пак за дополнителни вработувања. Вели Тасевски. Едно од барањата на Синдикатот на контролори на летање е да се ангажира надворешна фирма што ќе врши анализа за тоа кои служби и кадри се потребни, а која во иднина би била подкрепа при, како што велат, неоснованите постапки од страна на раководството. Контролорите за летање реагираат и за застарината опрема, која, како што велат, откако е инсталирана во 1999 година, до сега само се одржува, иако треба да се менува на секој 7 години. Поради ваквата состојба на опримата, како што укажува председателот на Синдикатот, годинава биле воведени рестрикции и не биле прифаќани поголем број на авиони за прелет. Штрајкот на контролорите за летање во МНАФ ќе се одржи на 12 октомври од 11 до 17 часот, а во тој период нема да се обслужуваат воздухоплови на аеродромите во Скопје и Охрид.